Развојната политика за изградба и одржување на општинските патишта и улици на подрачјето на Обштина Кочани ја утврдува Советот на Обштината. Информацијата за состојбата на патната мрежа во Обштина Кочани беше предмет на расправа и на последната седница на Советот на Обштината, на која истата во целост беше прифатена. Во 2016 година се изврши реконструкција на улицата Стамен Манов, а се изврши асфалтирање и на дел од улицата 1. Мај во Долни Подлог, дел од улиците во селата Мојанци, Оризари, Горни Подлог, Прибачево, Тркање, Грдовци, како и делови на улици во градот Кочани. Во 2016 година се изврши асфалтирање на општинските патишта и улици со донација од Агенцијата за финансиска подршка во земјоделството и руралниот развој, дел од општинскиот пат Р-519 во село Лешки, дел од општинскиот пат во село Јастрбник и дел од општинскиот пат во село Полаки, излетничко место Пониква. Асфалтирање на дел од улицата Гоце Делчев во Оризари, асфалтирање на улица во село Нивичани и машинско порамнување и тампонирање на земјен пат помеѓу Оризови ниви во местото викано Слатина. Освен асфалтирање, во 2016 година се изврши и бетонирање на пристапни улици во Обштината и тоа. Крак на улицата Скопска и на Вите Попиорданова, на 14-та бригада, на Сремска, бетонирање на улицата Илинденска, како и крак од улицата Ѓорче Петров и Коста Рацин. Во програмата за изградба и одржување на општински патишта и улици во Обштина Кочани за 2016 година беше извршено машинско пробивање и поставување порамнување на општински патишта во Полаки, Градче, Ново село, Рајчани, Јастребник и Небојани. Асфалтираните улици во градот и во населените места се обезбедени со потребната вертикална и сообраќајна сигнализација. Имајќи го во предвид значењето на патната мрежа во општината, локалната самоуправа врз основа на програмата и финансиските средства прави напори за обезбедување на поефикасен, поуреден и побезбеден сообраќај на општинските патишта и улици.